Ги наостри то секирите? Не. Шоќе ги острам палани ги острев. И то шо викаш. Што е, бре? Влечковци? А? Што се тегнете како некој црево? А, не ви се оди на работа. Не, не, не. Слушайте, да знаете, без работа ништо не прави. А, не, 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 ни се оди, како не, ни се оди, не, не гледаш, татко, дека, дека се толкми не заодење? Да, да. А, бе, пилена, тата, бе, тата, да ми те гушна, бе, синко, бе, убав си на татко, бе, син, бе. Ти, татка, ќе си го гледаш, ти. Ќе те гледа, ќе те гледа. Ти само гали го, лигави го, па ќе... Што е? Што ме гледат? Ајде на работа. Ајде, магло. Ајде, оде. Ајде. А... Јунаков ќе ви донесе ручек. Ели, сине? Ке имам да сама, а далеко ли е? Далеко и далеко. Во горна на корија, таму. А, знам каде. Знам дека знаеш, ако не знаеш, тато нема да те пушти. Зара да си го изгубам најмалото и најмилото, а? Абе, го нема ова мало во сојадењето. А? Знаеш колку сум гладен? Може му паднало жал на татка да не си го мачи детето, па решил денеска да не остави без ручек. Јарн! Мало било детето, не можело само во шума да оди. И јас и ти овде? Скапавме за јадење. Ние на негој години се знаевме, се научивме. Ви се скапавме од работење. Оти, татко секаде не носеше со него. Од мали нозе сите работи знаевме да ги работиме. Слушај, слушај. Ми се вртка во умов мене една мисла да ти кажам. Која бе? Оти, јас и ти ем работевме, ем сме поголемите, а тој се ќе му препиши на тоа мало, ќе му го даи имање. И јас и ти, ништо. Не, не, не. Мене такво нешто не ми влегва во главата. А мене ти гледа? А мене ти, ние цел живот работиме, цел живот се мачиме. Не, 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 ми се верува дека, дека на мал... За додуша, него ногу си го сакам, а таква работа да не направи, не, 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 не бидува, братубе, не. Слушай, брат. Една мисла ми дојде мене во главата, неколку дена се мислам и да направиме вака. Како? Ние да си го дајме ова малово на некој печалбари, нека год не са, ќе го продајме за некој пари и таму не костаме. Абе, јас така нешто си мислев, ама... Ама, се шо ќе смислев не ми ваќаше место, ова твоето што го смисли, може да фати место, ти кажам. Може да фати, ама... Ептен. А? Ептен, оти... оти... печалбарите кои ќе го земат, а тие се тука денојве се врка. Ама, арно видиш, арно видиш. Хајде одиме таму на патот да ги пречекаме печалбарите. А, сега да го... е денот. А да, бе, да му го тутнеме, малио бе. Еве, денеска е денот за одење на печалба. Така, а ако не прашаат, дома ако прашаат, нешто шо, шо ќе кажеме? Шо да кажеме дома? Ништо, ништо не кажуваме. Ем гладни не оставиме, ем ние друго да мислиме кај било детето, така? Не сме чури, да ти кажам и за малиот ќе биде поарно, ем ќе биде живо и здраво, ем ќе ни се мавни од злата. Хајде одиме се, хајде. Хајде, хајде. Хајде, дојме, дури не ми паднала уште некоја мисла бетер од оваа напамет. Хајде, пази, тука скапах, никни. И каде ќе одам сега? Сега ти ќе одиш во, во големиот град. Да. А таму има големи луѓе, има шарени работи. Чуда големи има. Чуда има. Се ќе видиш ти таму. Не знам, шо има, ама убаво е, така велат. А со кого ќе одам, со татко? Не, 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 бе, не. Нема да одиш. Ќе одиш со едни чичковци. Се додуше ние нив не ги знаеме, не ги знаеш ни ти, ама со нив... Важно, сонив ќе одиш. Ајде, не бери гајде.
А добри ли са тие чичковци? Добри се, штом не те познаваат, а те носат во големиот град да ги видиш убавите и шарени работи, значи дека се добри. Добри се. Ние одиме на печалдо, ама памето дома ми остана. Едно што ќе прав без нас. И мене, печалба е печалба. Мора паричка некоја да се заработи, пријател. Та паричка со крв ќе биде се работа. Господ нека дава здравје. Господ со нас да. Ајде, дурека е ден. Брату. Се ми се чини дека е дека идат двајца наваму, а? И кога шо можам да видам, арни луѓе ќе да се, а? Да, и јас мислам оти се арни. Овие ќе бидат тама. Ене ги чичковците! Ене ги чичковците идат, ај! Добар ден! Добар ден, пријатели! Добар ден! Добар ден! Како добар ден? Како? Гледам на печалба сте тамо. Да, на печалба. На печалба. Е, ард. Само, ќе ви молам, немојте ништо по нас да порачувате. Оти кај што сме тргнале, кој знае кој ќе се вратиме. Многу далеко одиме. Долго ќе останеме тамо. Арно. Ние такви бараме, такви чекаме. Сакаме да ве помолиме нешто. Она детено. Да го земите со вас. Остана без никого. Нема кој да го чува. Е, така, нема кој да го гледа. Че, нема кој да го гледа. И сега вие одите таму во та голема, широка земја. Може ке се најди некој занае за него да вади парче. Лепшо се вели, мислам. Пријателе, деца попадне се водат. Сме воделе ни и други деца, ама... Кај што голем кој е дете во и чего земе? Чего земе? Така, убавте штуба. Убавдете. Ако не нас, ќе го даеме некад измечарче. Така. Чего вајте, убаво да. Јас се сакам може некој занае да научи дете во човек да се стори. Добро, ако нема кој да го гледа, рече. Ај. Ако ја направите ова добрина, многу ќе ви бидеме благодарни. Ќе направим. Ако ви натежни, ако ви затреба, па Господ гледа се. Ако ви поможи. Убодете, послушно ќе ви заја. Ќе го земја. Еве ги чичковците што ќе ти однесат во таа голема земја, во тој голем град, да ги види сите чуда во царштината. Така? И ние ќе ги видиме. Кога ќе се вратам? Кога уже не тргнал, ќе се. Ќе се вратам. Ой сега, тргни ти. Сониш ќе поидиш, сониш ќе се вратиш. Хајде сега, ај со здрави одете. Хајде, бире со. Хајде. Не берите гајле, ние дете во очето гледаме. Хајде, со здрави. Со здрави, со здрави. Ај среќен пат. Сега се наше. Сега татко сакал, не сакал, ке ни дај нам двајцата да си земе се што има од имотот. Абе... Шо? А како ќе кажеме дома, бе, шо ќе кажеме дома, кај... Како шо ќе кажеме, нели реков? Ке кажеме дека сме останале гладни, дека тоа негово мало галениче што требаше да ни донеси ручек, но сте гладни двајцата. Шо сакаш кажа? А може ќе си помисли дека паднал во некоја дупка или дека го изел некој звер или дека... Или дека го зеле печал барите. Ајде, си оди. Сон? Не се сеќав, многу ми наидат разни сни што ми кажуваат, не знам, не се сеќав. Але, седи. И може не се сеќаваш, ама јас се сеќавам.
оти се ми погоди и си ги најдов парите што ми беа загинале. Ај, пријателот, бебе, и на пријателот се му погоди. Каже, пријателот. И мене. Абе, се ми погоди. Погоди, да. Четири. Цела недела дома се чу. Сите се чудеа. Добро. Понекогаш ќе погодам, некогаш нема да погодам. И тоа бидува. Сега. Ти погодуваш ли? Погодуваш, да? Седи. Ајде, седи. Кој е тој што гледа овде на сонови? Детево погодува на сонови се што ќе му каже. Ама јас така си погодувам само, јас никогаш ништо не сум ветел. Јас ќе погодам, ама не велам дека така ќе биде, ако... Абе, погодуваш, кажи се, Ана. Тебе ништо не те прашувам. Ама многу зборуваш. Ајде со нас, кај царот. Треба да му гледаш на сон и да му погодиш. Кај царот. Како кај царот, а ако отидам кај царот и не го погодам сонот и ако ме погуби? Епа сега, ние ништо не знаеме, тоа не е наша работа. Тој ќе ти каже све што треба да ти каже. Ајде, тргувај. Ајде. Да му кажам на стоп, не ме мисли. Не бе, оди, ти не ќе му каже. Не ќе му кажем. Оди ти кај царот. Оди. Не бери, гајле. Царе, тоа е. Царе. Оди. Ние ќе му кажем. Ајде. Е, шо се рекло, значи, роди се со среќа и гајле да немаш. Е, ова дете, не знае, ни чие, ни од каде, ама, ете го, има среќа, до царот ќе стаса. Да, бре. Да. Па, не се рекло, джаба е, бе. На човек можеш да му стаса. Стапнеш на стапката. А не можеш на стапката. На сречата, бе. На сречата. Не, човек можеш да му стапнеш на стапката, а не можеш на сречата. Шубо го каже ова. Убо. Хај на здравје. Хај на здравје. Момче, ми кажа дека ти си можело да погодуваш нешто околу соноите, да речеме ако сони човек нешто, па ти каже, а ти да му кажеш што може да биде тоа. Јас? Не, јас така само понекогаш ќе погодам, некогаш па може нема да биде. Не бе, синко, дебре. Абе, не бој се. Ако погодиш, арно. Ако не погодиш, пак арно. Ќе си ој со здравје, не е ништо страшно. Ама, ете, сакам да знам јас, да видам што може да биде ова што го сонува. Сеја ти внимавај, а јас ќе ти раскажам. Вака сонував јас. Ко да сум имал 7 крави. Ама едната со теленце. Е така? Овие другите 6. Е така? А како да биле јалови. А и сега шо бидува? Овие јалоите крави се наврлија на кравата со теленцето, ја раскинаа сета. Колку страшно беше, дете. Е, за ова нешто, за овој сон, ако можеш нешто да ми кажеш. Ами, честити царе, овој сон не е тежок за погодување, тежок е за сонување. Да не ти кажувам, момче, многу се изморив, се измачив кога сонував.
Hajde vidi što možeš da kažeš. E pa faka čestiti, care. Ovo je son saka da kaže oti ta jedna krava so telenceto je ovaa godina. A telenceto, to ti je rodot, žitoto. I najarno će bide ti тоа жито да го чуваш. И не само да го чуваш, туку и од другите царства да купуваш жито. Од тие другите шест крави што се ја ловите, и што го растргнале теленцето, тоа се шест неплодни години јалови. И ќе го изеда целиот род. Затоа најарно ќе биде ти само да купуваш жито и од другите царства да ги полниш амбарите и да си чекаш. И потем, другите шест години, кога ќе почнат луѓето да доаѓаат кај тебе, да купуваат жито, ова царство ќе стане најбогато и најсилно од сите. Е, така мислам јас. Море, дете, ова шо го вели шарно е. Ага, ако биди така да знаеш, ќе те клам до мене да седиш. Прв после мене да бидеш, додека си жив. Абе, дете, чекай, не те прашав јас тебе. Кој си бе ти? Од каде си? Што си? Е, тоа честите царе не знам. Од кај сум, што сум, не знам. Само знам дека имам татко, мајка, браќа. Знам дека ме однесува на печалба. Браќата ме пуштија со некои печалбари. Ме главија ке ме јанжијата. И ете, од тогаш таму сум. Знам кој сум, а не знам кој сум. Знам дека имам некого, а немам никого. Аха. А чекай, а зошто те пратија на печалба твоите? Сирома си ли бе? Не знам, честити царе, не знам. Само знам дека ми рекоа дека ќе се вратат. А, и уште една работа знам. Една тоа се сеќавам најмногу. Знам дека татко ми многу ме сакаше. Аха. Е, убо. Сеја ќе си одиш, јас ќе размислам за оваа работа, сетне, ќе ти кажам, да видам како ќе види, што ќе види. А сега, оди си ти, лека по лека по патот, ај, однеси го, нека си оди момчето. Хајде. Ај, со здравје. Е, од сите царства, да. Нашето најбогато ќе биде, така да знаете. Кој го научи царот наш? Житото да го собира и во амбар да го става. Не само да го собира. Ами? И од другите царства купува. Така што народот не ни гладува. Ајде. Да, си купува. Сега тие идат кај него, тие купуваат од него, а тој си го полни азното. Жито. Дете! Здравје, уво. Здравје. Момче. Дојди вам ове. Абе, дете. Абе, ти случајно да не си му кажал нешто на царот? Јас ќе го прашам. Абе, дете, ти случајно нешто да не си му кажал на царот? На царот, разбрав. Јо сакам да те прашам. Те разбрав, тоа. А го разбрав, ти разбрав, ти разбрав. На царот? Да. Јас? Не, јасна те, не, ништо не сум кажал и ништо не знам. Ништо не знам и не. Како може не? Не. Нема кажано, не е такво, момчето, си го знам јас. Како не? Ајде, ни погоди, кажи ме, пријател. Ни погоди. Нема кажано. Момче. Седе. Абе, каде е момчето што работи кај те? Тука е, сега ќе го викнам. Дете, дојди вам. Па, не прати царот да те одведеме кај него. Не се плаши, не е за лошо, за Арно е.
Знам. Знам, сега не се плашам, оти знам дека излезе така, како што му кажав, јас на царот. Ти си му ка... Тој му ка... Ти реко би аз дека тој му кажа? Мајсторе, да одам јас да... Па сега, што има јас да ти кажувам кога царот те вика? Царја тоа не е, царица да... Ајде, биде ли тој? Да, бе, тој му кажа, бе. Конечно ќе си дочека среќата малечкиот изреда. Се мачеше со години како грешен ѓавол, сам без никого, ама ќе си ја дочека среќата. Така, бе, нека ќе... Не. Нека му е со... Среќа. Ей, аме, пријателе, шубо ова го каже. Ей, дома, знаеш како убаво ќе ти го кажем, уште пубо. Не, синко. Ајде, седни до мене. Ајде. Кој што ти реков? Лели така реков? Ако биде она што ми го кажа за сонот, прв до мене ќе те клавам да бидиш. Ете, од сега за натаму ти ќе седиш до мене. Е така, советник ќе бидеш. Само слушај, околу житото, тој муабет, вистина така излезе. Секај мене, сеја ќе те клам, ти да го продаваш житото. Ти да ја работиш таа работа. Седне, од која ќе го продаиш житото, кој ќе се собере азното богатството, ќе си седиш саде до мене и совети ќе ми даваш. Ами, како што ќе речеш ти, царе, така ќе биде. А за ова сакав да ти кажам. Знаеш што ти, твоите браќа ги најдов јас? Ги најде? А, тука се кај мене. Само сакав да те прашам, што сакаш да им правам јас? Дали сакаш да ги погубам, а? Не. А? Не, оти да ги погубиш, честити царе. Ако, секое зло за добро. Тие сега нека живеат со мислата за лошото што ми го сториле. Само имам една работа, честити царе, што сакам да те замолам. Кажи, еде. Ако може татко и мајка да ги донесеш да ги видам, оти многу ги сакам, а ги немам видено. Од многу одам. Ќе ги донесам. Е, така, ќе ги видиш. А овие за браќата сакав да ти кажам. Тие, знаеш, од што им дошла таа лоша мисла? Тие, кога виделе оти татко ти многу те сака, се исплашиле. Имото цел тебе да не ти го дај, па тие да не останат така. И затоа сакале ова лошо тие да ти ја направат. Ама, ако. Тие и нешто лошо не направиле. Оти, слушај, едно треба секој да знае, дека на човека можеш да му згазиш на стапката, ама на среќата не.